Добар ден, драги ученици, и добре дојдовте во видеолекцијата на менета за учениците од трето одделение по предметот општество. Јас сум Милена Сибиновска, одделенски наставник во основното училиште Андреја Савевски Чичиш Петова. Денеска како активност ја имаме природните убавини во мојот крај. Цели кои треба да се постигнат од оваа активност. Да ги запознае природните богатства на својата татковина, да ги прошири знањата за природните богатства со кои изобилува нашата татковина. Природни убавини. Што се тоа природни убавини? Природните убавини представуваат богатство на една држава. Богатство значи нешто што се има во изобилие. Природното богатство го создала самата природа. Во многу делови од нашата земја, природата не ја штедела својата дарежливост и стртала единствени уникатни пейзажи, подигнала грандиозни планини, оформила длабоки и чисти реки и езера и им дала живост на многобројните водопади, пештери, извори, полиња, долини, клисури. Нашата земја располага со многу големи планини, кои што само ние ќе ги споменеме дел, а тоа се Кораб, Шар планина, Баба, Мокра планина, Ниџе, Стогово, Јабланица, Галичица, Осоговски планини, Кожув, Бистра, Беласица, Плачковица, Бабуна, Огражден, Скопска Црна гора и Козјак. Како што кажавме, ова се само дел од планините кои што изобилуваат во нашата татковина. Ние денеска ќе ја споменеме планината Кожув. Планината Кожув запаќа површина од 1000 км кубни и се простира на територија на две држави, Република Македонија и Република Грција. Кожув планината изобилува со огромен воден потенцијал. Од оваа планина извират многобројни реки. Реката Дошница е една од најубавите и најчисти реки во Македонија. Та е најчистата река во која обстојуваат патрнката, кленот, ракот и други риби. На Кожув се уште обстојува рисот како редок и заштитен вид. Растителниот свет е богат со најразновидни видови, но секако најатрактивни се лековитите билки кај народот познати како гол човек кој е заштитено и со закон. Тука ќе споменеме и планината Шар планина. Таа е сместена во северозападниот дел на Македонија. Оваа планина, гледано од рамнината, има изглед на питома, лесно браносана планина со средна висина. Но кога ќе почнеме да се искачуваме, стануваме свесни за нејзината грамадност. Најсилно се доживува од југоисточната страна, каде што над Петовската котлина, планината се издигнува до релативна височина од 1125 метри. Шар планина има 27 планински езера, 100 поголеми извори и една, и дека оваа планина е изворище на 25 поголеми планински реки. Дали знаете дека на Шара има 44 видови на дивеч, преку 200 видови на птици и 147 видови на пеперуги, со што и најбогатото подрачје на Европа? Сепак руната ја носи кучето Шар планинец, кој што може да го забележиме и на сликата. Реки. Реки во Република Северна Македонија се Пена, Рамне, Треска, Зрновка, Сатеска, Сапунчица, Бошава, Маврово, Липковска, Црни Дрим, Црна река, Брегалница, Вардар, Струмица, Лепенец, Чина, Бабуна и Треска. А како поголеми реки, важат Вардар, Пена, Лепенец, Чина, Брегалница, Треска, Црна река, Струмица и Црни Дрим. Реката Вардар. Реката Вардар е најголема река во Македонија и воопшто целиот регион Македонија. Долга е 388 км и незиниот речен слив опфаќа површина приближно 25.000 км кубни. Извира во Гостиварско вруток и завршува во Солунскиот залив Егејска Македонија. Тука ќе споменеме реката Црни Дрим.
Таа извира во Сетинау, минува низ Охридското езеро, излегува од него кај градот Струган на надморска височина од 695 метри. Црн Дрим ја напушта Македонија во близина на градот Дебр, на 476 метри надморска височина. На македонска територија Црн Дрим е долг 56 км. Во водите на Црн Дрим живеат најразлични видови на риби, како на пример крапот, кленот, јагулата, брената и други. Езера во нашата татковина. Имаме природни и вештачки езера. Природни. Природни делиме затоа што ги создала самата природа. Природа. А тука се бројуваат Охридското, Преспанското и Долјанското езеро. Вештачки. Вештачки се затоа што ги создал човекот за неговите потреби и намери. Како што е? Вештачкото езеро Матка, Мавровско, Глобочица, Дебарско, Тиквешко, Калиманци, Градче, Водоча, Липковско, Младост, Прилепско, Турија, Ратево и Козјак. Охридското езеро. Охридското езеро, во кое било годишно време осветлено од сонцето, се добива впечаток дека тоа туку што се родило, а неговите милиони години, колку што е старо, како да не постојат. Во неговите сини води постои растително животинско царство, за кое што денес единствено се знае од фосилите. Големото количество на вода во езерото влијае врз климата во овој простор, а северниот и јужниот ветер условуваат движење на европската вода, на езерската вода и појава на бранови високи до 2 метри. Заради сеткупната убавина на езерото, бројни заливи, полуострови, убавината на околните планини, кои стрмно се издигаат над езерото, постојањето на преку 140 видови ендемични животни и друго, Охридското езеро е внесено во листата на природните ретности на УНЕСКО. Споменатите одлики, но и многобројните археолошки локалитети, 365 цркви и манастири во областта се причина Охридското езеро годишно да го посетуваат 100.000 домашни и странски туристи. Во Охрид има и дрво, кој е наречено чинар, кој е старо многу години. Во нашата татковина исто така имаме и голем број на бани, како што се Катлановска, Кумановска, Кежовица, Негорска, Кочанска, Дебарска и Кособраска. Овие бани на нашите граѓани им служат за рехабилитација. Тука ни се и националните паркови, како што се Галичица, Маврово и Пелистер. Ние, ново час, ќе зборуваме, ќе кажеме нешто за Националниот парк Галичица. Овој планински престор се протега мощно неубави гледки на Охридското и Преспанското езеро. Посебно атрактивна можноста посетителите во исто време да ги наблюдуваат двете прекрасни езера. Пейзажните атрактивни, естетски и куриозитетни вредности се однесуваат и на самите планински страни кои Галичица ги посетува. Им, како задача од оваа активност за вас е да напишете кои природни убавини ги има во нашата татковина и да набројете неколку природни убавини кои ги има во твојот крај. Ви благодарам на вниманието.